Македонска фудбалска лига, Осогово. За десетина дена треба да започнат подготовките на тимот на Камени за САСА за тешките искушувања кои ги очекуваат во пролетниот дел. Шефот на стручниот штаб Горан Здравков за досегашниот учинок на тимот и за неговите амбиции за напролет не изјави. Екипата на Каменица САСА го освои петото место на табелата со 20 освоени бодови, колку што има и тимот на Слога од Виница, но таа има послаба гол разлика. Во есенскиот дел остваривме пет победи. Пет средби одигравме нерешено и загубивме непланирани шест средби. Ако се има во предвид дека одигравме само две контролни средби во подготвителниот период со релативно нова екипа, тогаш е сосема јасно дека во почетниот период од првенството имавме лоши резултати. Со максимално залагање на сите поединци, со постепеното воигрување на екипата, полека но сигурно почнавме да играме како што знаеме и умееме, за да на крај дојдеме до петтото место. Подготовките за новата сезона треба да ги започнеме за десетина дена. Точниот датум сѐ уште не е утврден и на првата прозивка очекувам 22 играчи. Секако, за пролетниот дел ќе рачунам и на неколку млади играчи кои ќе се прекомандуваат во првиот тим и тоа ќе ни биде желба, форсирање на младите кадри. За пролетниот дел ќе се обидеме да добиеме и некое засилување со оглед на податокот дека ќе бидеме хендикепирани поради повредите на стандардните првотимци Ален Миленковски и Никола Божинов. Амбициите во пролетната етапа ќе ни бидат да го задржиме досегашниот пласман, што не значи дека со евентуална можност можеби ќе се вклучиме во борба за самиот врв, ни изјави Горан Здравков. Според последните информации, најверојатно подготовките на тимот на Каменица САСА треба да започнат на 13 јануари и ќе се одвиваат во самиот рударски град. Сега подобар шут, одличен удар, меѓутоа уште